Здраво сите и добро дојдовте во моето ново видео. Денес дознав дека има нов начин да се земе бесплатен пикекс во Fortnite. Тоа е овој пикекс што е доста јак, така што денес ќе влезам и ќе пробам да го земам јас овој пикекс, така што ако ова работи, ќе знаете и вие како да го направите тоа. Прво нешто што треба да направите е да отворите оваа страна што се вика creativemayhem.fortnite.com. Јас со тоа ќе ви оставам линк доле за само да го стиснете. Треба само да се најавите со вашиот Epic акаунт и ништо повеќе тука да не чепкате. И после тоа само што ќе уклучите играта би требало веќе овој емотикон тука што го гледате на екранот да ви се појави во играта и веќе да го имате. Е сега, за да го добиете пикексот треба да одите тука десно да го смените тоа што го играте, да одите горе во Island Code и да го внесете кодот што исто така ќе ви го дадам во description. Тоа е овој код, кога ќе го напишете стискате Enter, ви се појавува нов екран каде што стискате Play. Идете пак на Play и оваа мапа ќе треба да играте 30 минути, мислам дека не ни мора активно да играте, туку само да бидете некако во лобито 30 минути. После тие 30 минути најверојатно кога ќе се вратиме во лоби, веќе ќе имаме нов пикекс за нас. Океј, ева мапата изгледа добро. Ќе почне за 2 секунди, 1 секунда. Наверно нешто со кола е, со тркање, што може дури да е интересно. Океј, еве сме. Влегуваме во колата. Кај не број само време? Океј, еве почна да ни број време. Гледате дека сум веќе на 3-та секунда горе. 5-та, 6-та, така што така кој ќе рични 30 минути, готови сме и вакво. Океј, еве сме во неколку последни секунди до 30 минути точно, да видиме дали ќе добиеме пикекс. Се надевам дека не ќе и дека ќе добиеме стварно пикекс. 4, 3, 2, 1, 30. 30 се изминати и јас сега мислам дека сум слободен да отидам Live Creative, да се вратам у лоби. Не знам дали ќе треба да рестартирам играта или би имал одмам пикекс. Сега немам пикекс. Океј, ја рестартирам играта да видиме дали кога ќе се вратам ќе има пикекс. Океј, your purchased items are waiting for you. Изгледа го добив. Да го видиме новиот пикекс. Еве го новиот пикекс. Океј, значи имаше дилеј ко 5-10 минути за мене. Може би ке вас ке нема ич или ке има повеќе. Ама како и да знаете дека може да има дилеј, ке мене тоа беше околу 5 минути. Еве го новиот пикекс. Еве да ви покажам и дека не лажам. Ова е мојот акаунт, ова е мојот све. Идам во локер, одам тука и еве го новиот пикекс. Maze of Hearts Chapter 3 Season 1. Nice! Ке го ставам одма, ке го играм. Тоа е тоа, ако сакате уште видео тоа како да взимате бесплатни работи во Fortnite, ставете subscribe на овој канал, лайкнете го видеото и ние се гледаме во следното видео. Чао!